Почитувани слушатели, како што најавив на почетокот на нашата радио програма, денес ќе имаме интересно интервју со еден од нашите новинари, Зоран Божиновски, кој е поранешен новинар на Фокус неделникот, а исто така и на радиостаницата Тумба од Куманово. Како што кажав, беше на 24 септември 2002 година во раните утрински часови беше брутално претепан од натрапници во неговото студио. Меѓутоа, кои беа тие и зошто Зоран Божиновски беше претепан пред точно 9 години, ќе ни објасни самиот Зоран. Господине Божиновски, добро утро. Добро утро на сите ваши слушатели, на вас во студиото. Еве да повлечам една предисторија, да раскажам прво на самата случка. Да, би сакал да ве запрашам. 2002 тоа беше, значи, времето одма после војната. Овде пред мене имам доста исечоци од тој настан, искршени ви се рацете и други делови од вашето тело. Меѓутоа, вие би сакам да ја откријате вистината. Што ви се случи тоа утро и кои беа тие што ве тепаја и зошто ве тепаја така осветнички или безмилосно? Повелете за слушателите во Австралија, а исто така преку брановите на Радио Лаф од Охрид и за слушателите во Република Македонија. Значи, прво и основно да објаснам дека тоа беше ден, 7 дена или 5-6 дена после изборниот ден, 15 септември 2002, во време на предизборната кампања, јас бев новинар на Фокус и бев координатор на Сдруженијето на новинарите во регионалниот центар Куманово, Крива Паланка и Кратово. Имавме една новинарска акција во Македонија таа година. Кампањата се викаше "Доста е". На власт беше Љупчо Ѓоргиевски, министер за финансии беше Никола Груевски, директор на Царина беше Драган Даравелски, кој беше и кумановски моќник во тоа време со татко му. Така да беа одземале насилно една радиоконцесија на собствениците на Радио Тумба од Куманово, кои ме беа замолиле на почетокот на годината, значи уште во јануари, да направам секако регионален координатор концесијата да им се врати. Да напоменам дека во тоа време имаше околу 40 радио и телевизиски станици во Македонија кои надиво зрачеа, ама беа во контекст на политиката на Љупчо Ѓоргиевски, никој не ги гибаше, додека ваквите станици по сите градови на Република Македонија беа згаснувани. Нешто слично се работи и оваа година, само што оваа година беа испозгаснати и уништени многу поекспресно и поефикасно, затоа што се работи за истата власт како и 2002 година. Значи, во тие неколку месеци, јас заедно со една новинарска екипа влегов во Радио Тумба Куманово да им помогнеме на собствениците да си ја вратат концесијата. Тоа прерасна во една мини војна со власта, конкретно со Драган Даравелски и со ДПМНЕ, кој во Куманово има потполна доминација и се обидува, се разбира, да победат и на тие избори. Влегува во една битка со нас да ни земат предаватели, да ни земат опрема. Повеќе пати упаѓа во Радио Тумба, но имавме соработка од сограѓаните кои секогаш не известуваа дека иде полиција, иде суд, иде инспекција, така да гасевме програма на неколку часа, додека помине таа тајфа, да кажам, која беше организирана, суд, полиција, инспекција, све организирано. Ја тргавме опремата, пошто беше во приватна куќа, наидува на празна соба. Попладнето, кога ќе си одеа, ние пак инсталиравме, значи сето тоа беше моја организација, со мои извори, со мои луѓе, и пак зрачевме попладне. Фактички прерасна таа радиостаница како символ на една слобода, на едно ново новинарство, на еден остров на
слободна говорна мисла во градот. Сето тоа кулминираше на 15 септември. Се извинувам, на 28 август некаде на Богородица, ако сега добро се сеќавам, конечно успеа по дежурство на улицата со инспекции, со полиција да ни ја фатат и да ни ја одземат опремата, така да престанавме да зрачиме. Измисливме, сите заедно седнавме, се договоривме што да правиме. Значи, целата екипа, измисливме радио Тумбарник, па во утренски вестник во 11 дена на 11 закупени комерцијални страници, значи ово намерно го кажувам закупени, значи плативме $3,300 за 11 страници за да можеме во печатена форма да го искажиме сето оно што сакавме во радиопрограма, бидејќи и предавателите и опремата ни беа одземени. Тие 11 страници ги плативме со донација, со пари од Сорос, кому се обративме преку меѓународна кризна група да ни се одобрат тие средства. Не сакавме, значи, да одим, јас не сакав конкретно, да одам кај опозицијата да барам средства за да не ми лепат етикета, затоа што никогаш и не сум бил ни со СДСМ, ни со ДПМН, така да комерцијално закупивме страници и во 11 дена во утренски вестник направивме 11 страници кои ги крстивме радио Тумбарник со напомена дека пишуваме во утренски секој ден затоа што немаме радио, затоа што ние одземена опремата и така натаму. Благодарение на нашата новинарска акција тие месеци, се разбира водени од мене како најискусен од таа новинарска екипа, воедно пишував за Фокус, бев дописник од Куманово на Канал 5 телевизија, која беше тогаш градска скопска телевизија. Значи, има една силна опозициона новинарска контракампања во изборната единица 2, тоа е Куманово, цело и дел од Скопје. Така да на 15 септември беа поразени ВМРО ДПМН во нашата изборна единица со 12:4. Значи, освоја само 4 претеници, 12 освои опозицијата, која тогаш победи на изборите во Македонија. Да кажам уште нешто што е интересантно во целиот тој контекст, е тоа дека веднаш по таа победа на опозицијата, дента, вечерта, значи на 15 септември во Куманово, некои од активистите на опозицијата славејки беа фрлиле бомба кашикара под джип на МВР на Република Македонија, кој го возеа некаде месец дена низ Куманово неколку инструктори на единицата за брзо распоредување лавови, која беше под раководство на МВР и на Љубе Бошковски. Значи, тие инструктори од Република Српска ги обучуваа лавовите за борба и други тактички стратегиски работи и престојуваа во Куманово во една приватна куќа. Джипот беше од МВР, беше паркиран пред куќата, така да вечерта на 15 септември 2002 во екот на славењето во Куманово, за да се сврти внимание на овие, да кажам, криминалци, кои беа тоа, пошто беа луѓе со досија од Бања Лука, од Приедор, од Обој дојдени, специјално за таа кампања крстареа низ улиците на Куманово, значи им беше фрлена бомба кашикара под нивниот джип и така беа, да кажам, осветлени. И истата ноќ МВР доаѓа на увид на таа бомба пред куќата. Во куќата се инструкторите, ги приведува во полиција Божемно ги сослушува и по налог на Драган Дравелски и тогашниот негов пријател и другар во повеќе валкани бизнеси, председател на судот Звонко Јосевски, наместо да ги притворат или да ги задржат најпрвен во политички притвор од 48 часот, тројцата инструктори, сега се сеќавам, двајца се браќа, мислам, Петровичи се презива, знам едниот Раде Петрович се вика, тој ги водеше, значи ги носат на Табановце и ги протеруваат од Куманово. Значи ги пуштија за да се затошка целата афера. Неколку дена подосна, тогашниот портпарол на
на МВР, денешен председател на антикорупцијска комисија Војче Зафировски, јавно лажеше пред целата македонска јавност